Штипскиот градски хор ја освои бројната публика и гласовите на жири комисијата на фестивалот на староградски песни и шлагери „Пеј, срце“, што на почетокот на месецот се одржа во Кјустендил, Бугарија. Нашите хористи групно, но и во поединечна конкуренција, оттаму се вратија со три награди. Гранд При во категорија на хорови, специјална награда и освоено второ место во категоријата за авторска песна. Пред присутните, а и учесниците над 70 групи, хорови и солисти, Штипскиот хор настапи со богат репертоар, а на сцена ја изведоа „Не кани ме“ и лирската „Ајде слушај, калеш бре анѓо“. На фестивалот во Кјустендил се претставија 70 што групи, што хорови, што солисти. Тој е фестивал на шлагерска и староградска песна. Ние учествувавме у категорија хорови, во двете категории, практично и староградска и шлагерска. И репертоарот беше разнолик. Од светски познати шлагери до македонски народни староградски песни во обработка за хор. Авторските номери „Таа што ја чекам“ и „Далеку од мене“ на хористот Никола Бујуклиев во самостојна конкуренција му ја донесе втората награда. Специјална награда на фестивалот „Пеј, срце“ освои и Кирил Ивански. Впечатокот мислам дека беше добар кај публиката и ја освоив втората награда. Со тоа сум задоволен, бидејќи навистина имаше силна конкуренција како во делот на хорови, така и во поединечна конкуренција. Па наградите секој пат се драги, каква и да е награда, си е награда. Меѓутоа, за толку гости да има и да има таква еуфорија, стварно наградата е добра, значи сите беа задоволни и беше се, како што кажа, спонтано, така, али многу интересно и забавно. За организацијата на фестивалот само пофални зборови, за дружбата уште повеќе. Овогодинешниот фестивал за штипските учесници и градскиот хор ќе остане нешто што долго ќе се памети, не само по наградите кои не се први, туку и чувството кој ги прави неизмерно среќни дека се дел од овој голем музички перформанс. Беше прекрасно. Прекрасно. Тоа е, мислам, само за да се види. А да се освои на толку групи кои што учествуваат, да се освои Гранд При, мислам дека е доста успех. Ова Гранд При ни е второ на тој фестивал. Минатата година освоивме прво место, а претходната година, значи пред 3 години, имаме исто освоено Гранд При. Фестивалот „Пеј, срце“ годинава доби и поинаква димензија. Над 500 хористи од Балканот и пошироко на еден глас ја отпеја „Болен ми лежи Миле Поп Јорданов“ и „Брала мома капини“, во обид да се влезе во Гинисовата книга на рекорди. Бројот беше некаде над 500 и со тоа фактички учествувавме во Гинисовата книга на рекорди за најмоќен, најмногоброен хор на Македонци и Бугари, со тие две песни испеани. Долго распеано лето, награди, настапи за штипските хористи и нови планови за настапи на сцена. Штипскиот градски хор очекува нови членови за повеќе настапи и успеси на сцена под диригентската палка на Ѓурѓе Викјанков, кој диригираше на најголемиот хор досега на фестивалот во Кјустендил, подготвен да го освои Гинис. Летово градскиот хор од Штип настапи и на фестивалот во Будва, кој е од ревијален карактер.